Оваа композиција од повеќе од 100.000 разнобојни домино плочки се сруши во рок од 8 минути, но беа потребни повеќе од 10 дена за да се изгради. Овој уметнички проект беше претставен во Националниот музеј за градежништво во Вашингтон од Лили Хевиш, позната американска уметница која прави домино инсталации. Таа создава сложени дизајни, а потоа ги урива со еден прст. We have things like the pillars. Имаме работи како што се столбовите, имаме голем заштитен зид на Мона Лиза, имаме џиновска централна спирала што ќе оди наоколу и многу други интересни типови на движење и ефекти. Хевиш вели дека поставила и светски рекорд за највисока домино структура, висока 10 метри. We set it up at 33 feet. Ги поставувавме плочките на 10 метри височина. Висевме на жици и беше малку несигурно на врвот на кулата, но за среќа успеавме да ги одржиме и постигнавме светски рекорд. Хевиш не го прави тоа сама и помагаше меѓународен тим од девет мајстори на домино уметност. Еден од нив е и 24-годишниот Алекс Хуанг, кој почнал да се занимава со домино кога имал 12 години и вели дека е воодушевен што е дел од проектот. And it's really exciting. Навистина е возбудливо да се направи тоа во Националниот музеј за градежништво. Лили ни кажуваше цела недела дека треба да ги зголемиме нашите проекти. Тоа е толку голема просторија. Ќе има илјадници луѓе овде. Заедно го направивме тоа со Лили. Таа знае како да приреди шоу. Во својата работа, 25-годишната Хевиш ги комбинирала физиката, математиката, инженерството и уметноста. Нејзината страст започнала во раното детство. My grandparents had the normal dotted. Моите баба и дедо имаа домино со точки. И кога имав 9 години, сама почнав да ги редам и да ги уривам плочките за забава. Со текот на времето почнав да објавувам на YouTube, каде што најдов многу луѓе кои создаваат неверојатни домино проекти. На нејзиниот канал на YouTube Хевиш 5 таа има повеќе од 4 милиони претплатници и над 1,8 милијарди прегледи. Претседателката на Националниот музеј во Вашингтон, Ајлин Фукс, вели дека решила да ја покани Хевиш по предлог на нејзините деца, кои се големи обожаватели на домино. We are all about Сите ние сме за градење и дизајнирање на подобар свет и за инспирација на луѓето да размислуваат за изградениот свет околу нив. Таа љубопитност, кога градите со домино, ја користите вашата креативност, вашата иновација, вашата наука, вашата математика, вашата уметност. Освен што создава импресивни структури, Хевиш спроведува и работилници за деца. We love dominoes. Ние го сакаме доминото. Целото семејство е вклучено. Премногу сме возбудени што сме тука за да го видиме соборувањето вечерва. We are avid Ние сме страствени следбеници на заедницата Хевиш 5 Домино. Програмата вклучуваше и прикажување на документарниот филм „Лили го соборува светот“, во кој се зборува како е да се биде една од единствените високо ценети женски уметници во светот на домино.